Палестинската сала на град Кабадарци. Денес се одржа успешна традиционална крводарителска акција во организација на навивачката група Лозар Исток. Оваа доброволна крводарителска акција, групата Лозар Исток, ја организираат во соработка со Институтот за трансфузиона медицина Скопје и Кабадаречкиот Црвен Крст. Као од самиот старт, акцијата тече беспрекорно, затоа што уште во моментот кога ние нели ја местевме екипата, веќе чека дарители, што значи дека кавадарчани, како и на секоја акција и на оваа, ќе ја искажат својата хуманост и ќе придонесат да ни се зголеми бројката на крвните единици во заводот. Колку крвни единици се очекува денес? Па очекуваме околу 50-тина, затоа што следејќи ја бројката нели на досегашните крводарителски акции каде што е организатор истиот организатор, очекуваме без 50 да не се заминеме за Скопје, а и со оглед нели на хуманоста на кавадарчани, мислиме дека бројката нема сигурно да биде помала. Имаат ли страф кавадарчани од крводарување? Не, значи нели во претходните искази што кажав, кавадарчани немаат страф, туку несебично на секоја акција искажуваат својата хуманост и можам да кажам дека секогаш ние со една задоволителна бројка на крвни единици заминуваме за Скопје. Која популација е поактивна, помладата, постарата или еднакво? Па еднакво е застапени се крводарителите, со тоа што ние секогаш апелираме да младите активно се вклучат во крводарителството, нели веќе со навршени 18 години може да почнат да даруваат, да бидат доброволни дарители. Се трудиме во училиштата, организираме посредните училишта, организираме крводарителски акции со цел да ја поттикнеме таа желба за дарување уште кај на младите. Како е со резервите во Кабадарци со крв? Со резервите на крв, значи на ниво на цела република е задоволително, со нели благодарение со хуманоста на дарителите, нашата активноста на Црвениот крст кој што учествува во организација на крводарителските акции. Имаме од сите крвни единици и од негативните, значи од поредките крвни единици, по моментов имаме резерви. За оваа навивачка група, која е верен сојузник на кавадаречките спортисти, ова е шеста акција поред. Организирањето на хуманитарната акција пред се е хуманоста. Колку крвни единици очекувате вие како организатори од вашата група? Па очекуваме да го подминеме, да го надминеме минатиот број со над 40 единици даровани крв. Колку групата Лозар е активна? Групата е активна во секоја полека на фудбалскиот клуб Текмеш. Во периодот кога сите се грижат за самите себе, ние се одлучивме да се погрижиме за тие на кои му е најпотребно. Со таа мисла, во која е хуманоста и човечкиот живот, ни се на прво место. Одлучивме дека е идеално време да организираме крводарителска акција, велат од навивачката група Лозар Исток.